Што подразбирате под слобода на медиуми и слобода на изразување? Прашање кое што е на место, затоа што многу отсутствува во нашето општество и се надевам и во другите општества. Слободно изразување на слободни во слободни медиуми. Тоа е нешто кое што е поврзано и оди едно со друго. Слободата на медиумите е право кое што би требало сите да го поседуваме, но за жал реалноста е многу посурова од вистината, бидејќи секогаш се наметнуваат некои други принципи, некои други влијанија, слободно можам да речам интереси, кои што го надополнуваат она слободно изразување со во некој друг израз, кој што може да се каже дека нема слобода многу во медиумите, туку повеќе има притисоци. Како вие или вашиот медиум можете да поддржите слободата на изразување и слободата на медиумите? Со гордост можам да зборувам за нашиот медиум, кој што е независен медиум, кој што навистина работи со собствено и слободно изразување, без никаков притисок ни од внатре ни од надвор, без афирмација или без политизирање. Најчесто се занимаваме со од областта на културата рубрики, од областта на музиката, она што мислам дека на многу медиуми недостасува. Или, просто речено, релакс. Тоа, како што рековте, подразбира дека до сега во вашето постоење, а и вие како новинар, колку години да работите, не сте се соочили со никој вид на притисоци и санкции од политичките центри на моќ, бизнес центрите на моќ, да речемо, на локално ниво? Може би ја имав таа среќа, затоа што позади мене стоеја уредници и директори кои што не дозволуваа мешање од страна и не дозволувавме да ни влијаат притисоците од страна. Меѓутоа ги имав? Па може би не. За да некој ти врши притисок, сепак јас мислам дека самиот треба тоа да си го дозволиш. Да те види дека си ти малку полабилна особа на која што може да изврши притисок и воедно да го наметне нивното мислење. Што би препорачале? Како да ги одбраниме слободата на медиуми и слободата на изразување? Секој треба да си го задржи својот став, да има свој карактер, да има слободен говор, слободна мисла, слободно изразување. Тогаш можеме да говориме за вистински вредности на медиумите.